Проектот за самовработување ќе продолжи. Тој досега даде одлични резултати. Досега околу 7800 лица добија грантови, неповратни грантови за самовработување. Ги искористија, во најголем дел ги искористија со успех, така што овој процес ќе продолжи. Годинава некаде во јануари се поделија нови 500 вакви грантови. А сега, во наредниот период, во некаде април-мај, ќе има оглас за дополнителни над 420, така што без малку 1000 грантови ќе се распределат оваа година. Тоа се 1000 семејства, тоа се 1000 вработувања, тоа се околу 3 милиони евра инвестирање директно во нови работни места, односно во создавање на услови за самовработување. Владата на ВМРО-ДПМНЕ овој проект го започна, значи ова е производ на оваа влада, тој претходно не постоеше. Досега има огромен успех и понатаму засилено ќе продолжи со поддршка на луѓето кои што имаат идеи и кои што имаат проекти како да создадат мал бизнис и да се самовработат. Грантовите од 3, односно 4000 евра за одредени категории ќе продолжат, само оваа година ќе бидат инвестирани 3 милиони евра, а процесот ќе продолжи и понатаму.